Лавров доаѓа во ОПСЕ, а не во Северна Македонија, вака министерот за надворешни работи Бујар Османи, кој е и шеф на ОПСЕ, одговори за доаѓањето на рускиот министер Сергеј Лавров на 30-тиот министерски состанок на ОПСЕ. Пошак се он тексова, ордија е тюре нукаш на капацитет национал. А та нук вин на визит билатерал. Еку тој вин се особе, вин тек особе ја. Нук вин на Македонија верија. А та вин тек особе ја. Македонија е штрас сиш крие суе скад вид, еде прандај кту организоват кшили министрор. Вендими политика шмор, че тиеми джит кту. Вендими... Е, првшире да зотрин Лавров, фте се няке ни другу, у аш пръджи че повјан, да ме повјан дhe e kini ti. Енде диса вендиме технике, си че јан чештја е визаве дhe чештја е флютуримит. Во оваа насока од Министерството за надворешни работи на Бугарија, потврдија дека дале дозвола за лет на специјалните воздухопловни сили Русија во воздушниот простор на Република Бугарија. Овластувањето за дипломатски лет е привремено и важи 3 часа пред и 72 часа по закажаниот датум и време на летот. Дозволата дадена за учество на состанокот на Советот на министри на ОПСЕ во Скопје ја доби министерот за надворешни работи на Руската Федерација Сергеј Лавров и спаѓа во исклучуците од примената на режимот на санкции на ЕУ против него. Но дадената дозвола не се однесува на членовите на неговата делегација, кои се и санкционирани лица, според важичкиот закон на Европската Унија, што експресно е наведено во забелишката на бугарската страна, се наведува во сообщението на бугарското МНР. Инаку, според министерот Османи, овој министерски состанок на ОПСЕ е многу важен, бидејќи ќе се одлучува дали ова организација за безбедносна и меѓурегионална соработка ќе продолжи да постои или не.